Добар ден на сите следбеници на TikTok каналот на Солза и Смеа Official. Едно брзо вклучување со еден краток виц од Соединетите Американски Држави, поточно моментално сум во Тексас, како камионџија, и сега да одиме кон вицот. Попот, оџата и равинот отишле на прошетка во шумата и спореле кој подобра религија има. Која е подобра, кој повеќе следбеници може да добие. Се кладиле да видат дали ќе убедат мечката да стане дел од нивната религија. Речено, сторено. Прво ошол попот. Објаснил на мечката за Исус Христос, за неговото раѓање, за животот, за неговите следбеници, воскресението. Мечката почнала да оди црква. Да пали свеќи, да се моли, кажува молитви. На ред дошол равинот. Дошол равинот и објасна за Мојсеј, за морето, за евреите, за нивното страдање. Мечката почнала да оди во синагога. И така еден месец дошол на ред оџата. Е, поминало ден, два, три, недела, еве го еден момент се враќа оџата, целиот испокасан, испотепан, целиот во крвишта, овие му викат: „Абе, оџа,“ му вика, „се во ред, ама шо вака ти целиот испотепан, шо ти стана вака?“ „Ха, бе, осте,“ рече, „шо да ти кажам. Почнав јас како сите вас да му кажам за Мухамед, за Алах, за сите работи, за секако што треба,“ вика, „и се беше во ред, и готово да ја убедам, и се до моментот,“ вика, „до кој не трпев да ја правам сунет.“